Петта година по ред ќе се одржат Владимирските илинденски средби. Годинава како мал јубилеј ќе се слави пет дена, со богата програма која започнува во сабота на 29 јули. Програмата почнува со отварање на спортска манифестација во сабота на 29 во натпревар на пријавени групи во мал фудбал. Потоа во недела организираме традиционално посета на местото на одигрувањето на големата битка на ден Илинден 1903 година на местото Готен, каде што за сега имаме пријавено над 300 посетители. Како изминативе четири години, така и оваа, главната манифестација ќе се одржи воочи и на самиот празник Илинден. Ударно е на ден 1 осми, пред Илинден, и 2. На 2 секој пат традиционално црквата Свети Спас организира ручек, така наречен курбан. И вечерта исто така имаме програма, културна програма, каде што учествува Горан Кукич и Ленчо Дедејска. Посетата на манифестацијата од година во година е сѐ поголема, а најмногубројни на неа се владимирци кои одамна се иселени од селото. Па ова е можност, барем неколку денови во годината, да се вратат во родниот крај.